Добро вечер, 20 часот, време за вториот дневник на Канал Плюс. Следува најава за дел од темите. Македонските иселеници да имаат свои претставници во парламентот на Република Македонија и понатаму е ставот на премиерот Никола Груевски. Од понеделник јавното претпријатие ИСАР започнува со активностите за замена на водоводните и канализациони цевки на спојот на улиците Вардарска и Пиринска. На 2 септември од Штип започнува карванот Купи куќа, купи стан со цел запознавање на граѓаните со можностите кои ги нуди овој проект. Околу 300 хектари земјоделско земјиште во атарот на Струмица ќе може да се наводнува преку новата мрежа за наводнување. Премиерот Никола Груевски го предаде во употреба системот од браната Маркова река, за што беа потрошени околу 900.000 евра. Тој најави дополнителни 200.000 евра за рехабилитација на системите за наводнување во земјава. Драги пријатели, денеска сме собрани тука да одбележиме завршување, реализација на уште еден проект кој што како влада и политичка гарнитура го ветивме пред изборите и еве сега проектот е реализиран и се става во употреба. Ние како влада во наредниот период ќе бидеме посебно фокусирани на ова прашање. Како дел од нашата стратегија, а на барање од земјоделците од овој крај, инвестиравме околу 50 милиони денари или околу 820.000 евра за изградба на овој нов систем за наводнување Маркова река. Со изградбата на овој систем, семејствата кои што на овие локации имаат свое земјиште, ќе заштедат просечно по околу 2 до 2.500 евра од сезона за наводнување кои што ги даваа за плаќање на нафта и на други работи поврзани со наводнувањето. Сега овој систем ќе им направи заштеда, но не само тоа, ќе овозможи многу поефикасно и поправилно и постручно наводнување. Системот за наводнување Маркова река претставува модерен систем со подземна мрежа од цевководи и објекти како што се хидранти, воздушни вентили, испусти и патни премини, кои ќе обезбедува вода за наводнување на околу 300 хектари земјоделско земјиште во атарот на селата Куклиш, Свидовица и Градско Валдовци. Градежните зафати започнаа минатата година, а превршија пред еден месец. Воглавном се внимаваше работите да се изведуваат пред и по вегетациониот период, се со цел да не се предизвикаат штети на земјоделското производство. Би сакал да искористам оваа прилика да им се заблагодарам на сите жители кои беа стрпливи и кои помогнаа системот успешно да се постави. Благодарение на овој проект, денес жителите од овој крај имаат модерен систем за водоснабдување, за кој сигурен сум дека ќе ја олесни работата на земјоделците. Ќе биде од големо значење за зголемување на приносот за градинарските култури и севкупно ќе биде од големо значење за развој и модернизација на овдешното земјоделие. Владата на Република Македонија и во иднина ќе продолжи да инвестира во вакви и слични проекти во сите делови на нашата земја. Нашиот став е македонските иселеници да имаат свои претставници во парламентот на Република Македонија и ќе се залагаме и понатаму диаспората на тој начин да учествува во политичкиот живот во земјата, истакна премиерот Никола Груевски на синоќешната средба со претставници на македонската диаспора во Виена, Австрија. Ќе се залагаме диаспората да има свои пратеници во парламентот, е ставот на премиерот на државата Никола Груевски, односно на тој начин и понатаму диаспората да учествува во политичкиот живот во земјата. Овдека во Виена се разговараше за сите теми кои што се дел од оваа иницијатива, а главно поврзани со инвестициите, но и со политички теми. Ова е добра можност да се видиме многу премиери од регионот, да размениме мислења, да разговараме за проблемите, за нивно надминување или за следните предизвици што не очекуваат, а исто така и да оствариме добри контакти со клучните држави од Европската Унија. Така што Берлинската иницијатива продолжува и понатаму, таа е еден еден импулс да се помогне на државите во нашиот регион, вклучувајќи и нашата држава, за што побрзо да се подготват за приклучувањето кон Европската Унија. Тоа беше проект за кој многу се зборуваше пред 2006 година. Меѓутоа, ниту една влада не го спроведе. Ние го ветивме кога бевме во опозиција во 2004-та, 2005-та година. И потоа по нашето доаѓање успеавме да ги убедиме и другите политички партии, нашата дијаспора, Македонците кои се иселени од Република Македонија, кои што многу помагаат на своите блиски во Македонија, кои што со душа и срце сакаат да ѝ помогнат на Република Македонија и секогаш кога имаат прилика го прават тоа, да имаат барем символично учество во креирањето на политиките, да имаат свое учество преку давање на свои идеи и барања, предлози, критики преку свои претставници. Реков символично, затоа што имаме еден претставник од Европа, еден од Америка и еден од Австралија. Иако мене ме прашувате, јас сметам дека бројот на претставници треба дури и да е поголем. Меѓутоа, засега немаме единство по тоа прашање во државата, меѓу политичките партии, истакна Груевски. Тој посочи дека дијаспората има право на свои претставници. Ние ќе продолжиме да се бориме барем овие три пратеници кои што сега ги имате да продолжат и на тој начин граѓаните на Македонија што живеат надвор од државата да гласаат на избори и да имаат свои претставници и на тој начин да учествуваат во политичкиот живот во Македонија. Иселениците пак децидни, дијаспората мора да има свои претставници и активно да придонесуваат во општествениот живот во својата држава. Ние сме Македонци и ние имаме право да имаме глас преку своите претставници, истакнаа тие на средбата со премиерот, изразувајќи му благодарност за посетата, која за нив претставува голема чест. Во понеделник јавното претпријатие Истар започнува со активностите за замена на водоводните и канализациони цевки на спојот на штипските улици Вардарска и Пиринска. Сите подготовки се завршени, финансиските средства се обезбедени, проектот е завршен и ќе започне да се реализира откако ќе се извадат коцките на оваа улица. Во понеделник јавното претпријатие Истар од Штип започнува со активностите околу замена на водоводните и канализациони цевки на спојот на улиците Вардарска и Пиринска, како и долж улицата Вардарска. Од директорот Ангел Бојаџиев дознаваме дека сите подготовки се завршени, финансиските средства се обезбедени, проектот е готов и ќе започне да се реализира откако ќе се извадат коцките од оваа улица. Бојаџиев истакна дека додека се одвиваат сите активности на оваа улица, истата ќе биде затворена за одвивање на сообраќај. Со проектот е предвидена нова водоводна и канализациона мрежа во должина од 400 метри, со што значително ќе се подобрат условите за секојдневно функционирање на жителите во овој дел од Штип, кои со децении наназад имале големи проблеми поврзани со водоснабдувањето. Како што е извесно од досегашната пракса во останатите делови во градот, откако ќе завршат со работа вработените во работната единица водовод и канализација во однос на реконструкција на водоводната и канализациона мрежа, веднаш се започнува со реконструкција на самата улица. Истото ќе се случи и со Вардарска, која со години наназад е сообраќајна рана во централното градско подрачје и голем проблем на сопствениците на автомобилите, но и на пешаците. Започна долго очекуваната реконструкција на Штипскиот градски стадион. Багерите пристигнаа на стадионот, најавувајќи реализација на ветеното. Реновирањето првенствено ќе започне на теренот, а потоа ќе продолжи и на трибинскиот дел, каде е најавено и поставување на семафори. Конечно започна најавуваната реконструкција на стадионот во Штип, откако официјално влегоа градежните машини, со што беше означен стартот на реконструкцијата. Во првата етапа предвидено е реконструкција на теренот, а во втората изградба на трибинскиот дел и поставување на семафор. Според информациите, теренот треба да биде завршен за 45 дена. Предвидениот современ штипски стадион ќе се гради со средства од УЕФА и локалната самоуправа Штип. За време на реконструкцијата, Брегалница своите натпревари ќе ги игра на стадионот Никола Мантов во Кочани, додека ќе тренира на игралиштето со вештачка трева во Бело Брдо. Штипските сини, како домакин во Кочани, првиот натпревар го одиграа денес против Вардар. Камбекот на својот стадион, кој би требало да добие ново руво, Брегалница може да го очекува дури во пролетниот дел од шампионатот, информираат одговорните лица. Што се однесува до атлетската патека, таа и понатаму останува, но неколку метра подалеку од сегашната локација, со оглед на тоа што теренот ќе има поголеми димензии и во должина и широчина, за да ги задоволи сите стандарди за играње меѓународни фудбалски натпревари. Компанијата Зегин со нова специјализирана продавница за здрава храна во Берово, која инаку е осма по ред во Македонија. Вика и честито. Финални производи од еко продукти, маџун, мюсли, зачини, органски тестенини, чаеви, органско млеко. Ова е само дел од асортиманот кој малешевци можат да го видат и купат во новоотворената продавница за здрава храна на еден од најпознатите македонски брендови, семејните аптеки Зегин. На свеченото отварање на продавницата вчера присуствуваше и министерот за одбрана Зоран Јолевски, но и мега ѕвездата Здравко Чолиќ, кој благодарение на основачот на компанијата Благоја Механџиски одржа концерт пред беровчани во рамки на традиционалниот Етно плоштад фестивал. Според Механџиски, продавниците предвидени за здрава храна ќе бидат снабдени со специјализирана органска храна со висок квалитет, биолошка и еколошка и, што е најважно, храна која е дар од природата. И воедно да им порачаме на нашите сограѓани од Маршевијата и нашите граѓани од Република Македонија дека Зегин, со отварањето на оваа продавница, фактички веќе имаме едно седум-осум отворени, отвараме еден нов систем на снабдување со репроматеријали, односно продукти, финални готови производи. Тоа е кооперантскиот систем кој го спроведуваме, тоа е систем на во Швајцарија. Што значи тоа? Ние распишуваме јавен оглас на сите, мислам, региони во Македонија кои се наравно екочисти, од просторите кои се еколошки, биочисти, да ги собираат плодовите кои се дар од природата. Здравко Чолиќ како специјален гостин изрази огромно задоволство што во Македонија се родила ваква идеја, граѓаните да можат да се снабдат со здрава храна од една продавница. I zato sam posebno počastvovan, a Blagoja, jel, Zegina kao mog iskrenog prijatelja, mogu tako već sad nazvati. Посебно се радувам на ова отварање на продавницата за здрава храна, што го овозможи мојот пријател Благоја Механџиски. Тој, како мој пријател, во последно време присуствува на многу мои концерти и гостувања и му благодарам за неговиот придонес во овие културни случувања во Берово. А од друга страна се радувам за развојот во фирмата и неговите приоритети на здравата храна, бидејќи светот тежнее кон квалитетни продукти кои го продолжуваат животот. Ovom razvoju koji je ne samo farmaceutski, nego Компанијата Зегин е и генерален спонзор за овогодишниот Етно плоштад фестивал. Денес, во рамки на третиот ден од одржувањето, во вечерните часови ќе настапат голем број на наши, но и странски бендови, а неговото затварање ќе го означи настапот на Тамара Додевска. Инаку, Зегин до крајот на годината планира да отвори дваесетина продавници за здрава храна низ државата. Продавницата во Берово е осма отворена. Поминаа три месеци откако стапија на сила мерките на владата за докуп на стаж на лицата кои работеле во сега непостоечки фирми, но интересот на штипските стечајци на незавидно ниво. Во подрачната единица на ПИОМ поднесени се само две барања, кои се разгледани и реализирани. Плаќањето на докупот на стажот може да се изврши и на рати. Сите оние кои некогаш работеле во претпријатија кои веќе не постојат, кои се ликвидирани, односно не се евидентирани во Централниот регистар, имаат можност да го откупат, односно докупат стажот кој им недостасува до пензија. Она што треба да го сторат е да поднесат барање до подружницата на Фондот за пензиско инвалидско осигурување. Иако поминаа три месеца од изгласувањето на овој закон, нема голема заинтересираност од таквите лица во Штип. Овие лица со самото барање го наведуваат периодот за кој се работи. Фондот за пензиско инвалидско осигурување прави решение, пресметка и решение за плаќање на придонес. И овде е битно едно да се каже, дека во обврската за плаќање влегуваат сите оние месеци или години кај што лицето работело, фирмата не ги платила придонесите и фирмата не постои. А можеби да е работело и покрај повеќе обврзници, истите не постојат, значи целокупниот период за кој не е платен придонесот е обврска на самото лице ако поднесе барање. До сега, во подрачната единица Штип се поднесени две барања, двете барања се реализирани, значи издадени се решенија и странките си го плаќаат придонесот. Олеснителна околност е тоа што неплатените придонеси ќе може да се плаќаат и на рати. Можноста за плаќање на 12 последователни рати. Значи, овде мора да кажеме дека мора да бидат во континуитет плаќани тие придонеси, значи ако два пати поред не се плати придонесот, веќе самиот договор со решение паѓа во вода. Новите мерки на владата, кои кон крајот на мај годинава беа изгласани во Собранието, предвидуваат откуп на стаж, со што би се решил долгогодишниот проблем на работниците од пропаднатите фирми. На ниво на држава станува збор за околу 20.000 граѓани, на кои им недостига работен стаж за да остварат пензија, да си го платат придонесот за пензиско и инвалидско осигурување за неплатени придонеси заклучно со 31 декември 2008 година. Пред се станува збор за лица кои работеле во периодот на транзицијата, а компаниите не им го плаќале стажот. Дел од категоријата опфатена со овие мерки се и лица кои веќе се во пензија, но поради малиот стаж земаат помали пензии, како и лица кои сѐ уште работат, но им недостига стаж за да се пензионираат. Вчера вечер заврши Каменичкото културно лето со балканската дива Лепа Брена. Според проценките на општината, на концертот присуствувале над 20.000 посетители. Живела Македонија! И македонска песна! И македонски народ! И живела македонска Каменица! Со настапот на фолк дивата Лепа Брена заврши Каменичкото културно лето. Над 20.000 фанови собра синоќа плоштадот во Македонска Каменица. Целиот исток се слеа во рударското градче, а фанови дури од соседна Бугарија ја преминаа границата за да ги слушнат старите и нови хитови на Лепа Брена. Концертот на Лепа Брена беше кулминација на летната манифестација во Македонска Каменица, која општината ја овозможи заедно со поддршката од рудникот САСА. Општина Македонска Каменица вчера воедно на празникот Голема Богородица го прослави и Денот на градот и Денот на рударите. Од септември повторно почнува караванот „Купи куќа, купи стан“, што го спроведува Министерството за финансии, со цел одблизу да ги запознае граѓаните со можностите што ги нуди овој проект. Караванот почнува на 2 септември во Штип, а потоа секоја среда ќе бидат посетени другите градови низ државата. Проектот „Купи куќа, купи стан“ е наменет за граѓаните кои имаат приходи, но тие не им се доволни во првите неколку години за да ја отплаќаат ратата за стан. Досега 630 семејства ги имаат искористено можностите што им го нуди проектот и го имаат решено стамбеното прашање, од кои главно, односно 70%, се од Скопје. 24 лица, од кои 10 полицајци, се повредени од експлозија на мина во турскиот округ Мардин, во близина на границата со Сирија. Инцидентот се случил кога автобус налетал на мина. Според дел од турските медиуми, терористичкиот акт е дел на Курдската работничка партија. Полицијата почнала голема операција за пронаоѓање на сторителите. Во напад на бомбаш самоубиец северозападно од Кабул загинаа двајца афганистански војници, а уште двајца се повредени. Во северната афганистанска провинција Фаријаб, во вчерашната заседа од талибанците, загинаа најмалку 15 припадници на полицијата лојална на генералот Абдула Рашид Достум, потпретседател на Афганистан. Заменик гувернерот на Фаријаб истакнал дека загинале 20 припадници на полицијата, а четворица се повредени. Австриските и унгарските власти во заедничка акција го извршиле апсењето во случајот од Австрија. Неколку лица се уапсени во врска со случајот на откривање на 71 мртво тело на мигранти во камионот во Австрија, во близина на границата со Унгарија. Меѓу апсените, двајца се Бугари, а еден е од Унгарија. Претходно унгарските власти рекоа дека четири лица се уапсени, тројца бугарски државјани и еден афганистанец. Унгарците решија да ги заострат постоечките закони за бегалци, тврдејќи дека Европа е неспособна и го поттикнува големиот бран на мигранти. Имено унгарската влада представила нацрт закон со кој се предвидува заострување на казните за нелегално преминување на границата, според кој, меѓу другото, фатените бегалци можат да бидат осудени на 3 години затвор. Парламентот следната недела ќе расправа за нацртот кој опфаќа 13 мерки во борбата против приливот на бегалци во Унгарија. Доколку нацрт законот биде прифатен од двотретинското мнозинство во парламентот, ќе стапи на сила на 15 септември. Во Унгарија преку Балканот годинава пристигнале околу 100.000 бегалци, главно од воените зони како Сирија, Ирак и Афганистан. Најмалку 20 лица загинаа, а 31 се водат како исчезнати во бурата Ерика, што го зафати карибскиот остров Доминиканска Република, соопштија денеска локалните власти. Уништени се стотици куќи, мостови и патишта. Во бурата Ерика загинаа најмалку четири лица во Пуерто Рико. Бурата Ерика ги погоди и девствените острови, а се очекува невреме и на Хаити, Бахами и на островите Таркс и Кајкос. Метеоролозите прогнозираат дека Ерика ќе стигне и до Флорида в понеделник, поради што гувернерот на оваа американска сојузна држава, Рик Скот, прогласи вонредна состојба. Денеска стартуваше петото коло од Првата македонска фудбалска лига, а гостински победи издвоија Вардар, Шкендија и екипата на Царев Двор, додека мечот помеѓу Ренова и Шкупи заврши нерешено. Шампионот од претходната година, екипата на Вардар на гостување против Брегалница, на одиграниот натпревар во Кочани забележа полесна победа со резултат 2:0. Тетовска Шкендија на гостување во Струмица против Турново исто така успеа да запише лесна победа со тоа што се искачи до втората позиција на табелата. Гостинска победа запиша и новодојдената екипа на Царев Двор, а во првото полувреме беше и решен натпреварот со резултат од 2:1, што беше и конечен резултат на овој натпревар. Колото ќе го комплетира Работнички и Силекс, кои играат утре со почеток од 16 часот и 30 минути. Со информациите од спортот заврши Дневникот во 20 часот. Имајте пријатна вечер.